Je suis sur 21. Ils sont sur un. Voilà, c'est parti. C'est la bonne antenne? Oui, c'est la bonne antenne. Non. Ok. Yeah, very, very good. Yeah. Il fait. Onda se Goreći. nešto snimi. Nema Samo problema. smo bili. Ovo je Yes, yes, you can give me the address. Your full name, of course. Italia Uniform 4, molto grazie, 73, buona giornata. QRZ? Ok, QSL, Uniform America 6, America Italy, 5-9, QSL? Bye bye, do svidania, QRZ? Romeo Zanzibar, have a Romeo Zanzibar. Once again, sir? From Zulu 38, Charlie Echo. Ok, QSL, Oscar Echo 3 kilo. Romeo Kilo 4, Hotel Mexico. Please give me your equipment and your QTH. Over. Okay, no problem. My QTH from Taliati, St. Rassani or Olga. My name is Alex. Yourself? Roger, Alex. Loud and clear. My name is Joel. I transmit with 3 elements in your direction. I must stay on Vigilia. It's south of Macedonia, just 4 kilometers for the borderline with Greece. And you have a booming signal here in the south of Macedonia. Romeo Kilo 4, Hotel Mexico, from Zulu 38, Charlie Echo. No problem to know there. You no problem to copy with you, my friend. Your configuration you very boom signal. You 59 plus 30 dB. My antenna is 4 element cubical quad 4 band to your direction. Is amplifier 1000 polar watts antenna is The Russian in your station. direction, my friend. Good luck to you and friend. Do svidania, spasiba. From Zulu 38, Charlie Echo. Here is Zanzibar 38, Charlie Echo, from south of Macedonia. QRZ. This is my friend, all the best. My pleasure to work you in so good conditions. From Zulu 38, Charlie Echo. CQ. Nekako amater, kako ne pozna nek na... Oscar November 3, Oscar November 3. Hvala mi. Ajde da... Mais où il est froid, il faut qu'il le dise. Froid. Froidon Sergei, avec le casque là. Ça marche pas. Tu m'as le branché. Ouais, bah alors il y a un C'est obligé, problème. mon cher. Non, ça marche pas. Mais c'est le même. Dok počnemo da se javimo. Ova nedela во Негорски бањи, односно во Гевгелискиот регион, е присутен радио клубот при Советот на Европа, кој во соработка со Радиоаматерскиот сојуз на Македонија и радио клубот Никола Тесла од Гевгелија го организираат овој настан. Целта за престојот на радиоклубот при Советот на Европа е одбележување на љубилеј 20 години од приемот на Република Македонија во Советот на Европа. И секако еден битен, значаен датум кој заслужува респект како од нас, да кажеме, македонските државјани, така и и од колегите при Советот на Европа. За таа цел од 7 до 13 до утре, значи ќе се одвива оваа активност овде со еден специјален повикувачки знак со кој се представуваме пред сите радиоматери во светот и со кој се врши промоција, односно најава за активностите во Македонија.
Тоа е знакот Zulu 38 CE, односно Council of Europe во суфиксот. Знак по кој се препознава радиоемисијата и на радиоклубот во Советот на Европа. Таму имаат исто, значи според припадноста, територијалноста на територија на Франција, имаат повикувачки знак TP2CE, односно истиот, тој на крајот суфиксот, Council of Europe, и така да сите нивни активности се врзани со Council of Europe, значи за идентификација на својата емисија. Ни представува посебна голема чест и задоволство што овие луѓе се присутни во Македонија, што своите искуства ги принесуваат и ги споделуваат со радиоматерите од Македонија. За оваа активност, како радиоклубот од Гевгелија и Радиоаматерскиот сојуз, беа вклучени сите радиоклубови во Македонија. Значи имавме присуство на радиоматери од Прилеп, Кавадарци, Штип, Струмица, Скопје, Битола и така натаму. И така да едноставно прекрасно е дружењето, прекрасна е манифестацијата, прекрасни се контактите со луѓе со кои се слушаме преку етерот, а прв пат се гледаме вака лице во лице, и не представува задоволство да поразговараме, да размениме мислења и секако повторно ќе кажам да го одбележиме заеднички јубилејот. Радиоматерите во Македонија се бават со изучување на електротехника, електроника, телекомуникации, информатика, јазици. Значи за нас не представува проблем ни еден јазик, значи се трудиме колку можеме да ги разбереме, зборуваме и така натаму, но преку телекомуникациите, односно Морзеовата азбука е универзална за сите, така да нашите врски ги одржуваме на тој начин. Во говорниот дел ние немаме службен јазик, значи службен јазик е јазикот кој го разбира соговорникот. Така да ако двете страни зборуваат било кој јазик, тоа е нормално за комуникација. Имаме во моментот околу 570 члена во Радиоматерскиот сојуз, организирани во радиоклубови по градовите, и така тоа е од прилика. Имаме млади луѓе, млади деца кои за наша среќа, да кажеме, Тоа значи дека како заинтересирани така младите. од 9-10 години почнуваат, а најстариот член ни е 92-3 години. Колку според вас се негува радиоматеризмот во Македонија со оглед на тоа дека 20 Да. години постои и дека соработката поставувам со Европа е добра, колку се негува во Македонија? Па во Македонија сега последните, да кажем, некои 10 години, почнуваме полека да кажем да заживуваме и да застануваме на поздрави нозе, додека транзицијата како процес, значи кој ги зафати сите институции, сите организации, така и Радиоматерскиот сојуз, значи си го направи своето. Малку имавме проблем со сместувачките капацитети, значи со просториите на нашите радиоклубови, со запосленоста на луѓето, губењето на слободното време и така натаму, но сега во последниот период не радува тоа што пак бројот почнува да расте на радиоматери. Што е најинтересно за младите заинтересирани идни радиоматери? Значи во секој случај како што спомнав, значи пред се техничките науки. Второ, интересно е за разлика од социјалните мрежи, контактите се тие. Воспоставувањето на радиоврска, значи може некој да каже, да, јас ке седам на Skype и ке се слушнам со човек од Америка, Јапонија и било каде. Но овде контактите наши се други, многу се полични. Значи и веќе знаеме кога работиме со човек, односно воспоставуваме врска со човек од Совет на Европа, дека тој е тој човек. Дека секој има свој повикувачки знак, идентификација и така натаму. Друго, имаме меѓународни надпревари на кои учествуваме, се дружиме. Имаме домашни надпревари, имаме балкански надпревари, значи така комуникацијата меѓу луѓето е малку поголема. Каде би можеле, еве да кажеме, идните гевгеличани радиоматери, каде би можеле да се пријават? Кој би можеле да се обратат? Да, во Гевгелија веќе 60 години постои радиоклубот Никола Тесла,
koji je mnogo uspešan radioklub, mnogo dobar radioklub, koji ima, ne съм сигурен сега, нема факете за збор точно за бројот на членовите, но мислам дека 12 луѓе се. Активни се и секој кој сака, значи да се бави со оваа дејност, кој сака да научи уште една азбука покрај азбуките, другите јазиците кои ги знае и говори, значи тоа е Морзеовата азбука, може слободно да се обрати во просториите на радиоклубот. И секако и на радиоматерите од Гевгелија ќе им биде чест и задоволство, нормално да го зголемат членството, да имат повеќе активности и секако тоа ќе допринесе и до многу повеќе вакви активности. Значи со престои на радиоматери надвор од Македонија. Благодарам много. Je tiens d'abord tout particulièrement à remercier Zvonko et toute l'association radioamateur macédonienne de leur accueil qui a été fantastique. Et monsieur le maire de Genevlija qui nous a bien reçus dans sa mairie. Želio bi da zahvalim na izuzetno srdačnom i toplom dočeku, prvenstveno predsjedniku asocijacije Zvonku i također gradonačelniku grada Gevgelije. Nous avons fait plusieurs expéditions par l'intermédiaire du Conseil de l'Europe, que ce soit à Monaco, Monténégro et ainsi de suite. Et je pense que ici, l'accueil a été le plus chaleureux, le plus agréable. Do sada smo uradili nekoliko ovakvih sličnih aktivnosti, kao na primjer u Monaku, u Crnoj Gori i još nekim mjestima i možemo reći da je do sada najtopliji doček bio ovdje u Makedoniji. En plus, votre pays est si beau, surtout par ce beau temps, et nous apprécions particulièrement donc d'être là dans le cadre des activités du Radio Club pour la promotion du Conseil de l'Europe et des pays membres du Conseil de l'Europe également. Vaša zemlja nas je jako pozitivno impresionirala, jako lijepa, kao i sve druge mogućnosti koje su nam omogućile da boravimo i pravimo ovu aktivnost skupa. Une autre question? Не знам што друго да прашам. Не останав без зборови. Сегашни активности? Да, Vi- што се случуваше во текот на цела оваа недела? Значи, задоволни сте од престојот едноставно. Што е идно? Кои се идни активности овде во Македонија? Кои се идни активности во кои ќе биде вклучена Македонија? Nisam baš najbolje. Што се дешавало току овие седмици? Vous pouvez donner un petit résumé de ce qui est passé cette semaine, votre avis, votre impression Bien, d'abord, nous avons été accueillis par Zvonko, d'abord qui nous a dit que toutes les antennes étaient tombées suite à un grand vent, enfin une petite tempête. Et naturellement, on s'est tous mis à l'œuvre et puis on a tous ensemble remonté les antennes, remonté les stations afin de pouvoir émettre. U trenutku dolaska imali smo malu anegdotu sa antenama gdje je Zvonko i radiomateri Đevđelije pripremili antene, međutim bio je udar vjetra koji je sve to jednu noć prije našeg dolaska oborio, pa smo uspjeli to da sve sredimo. Et ensuite, nous avons pu nous mettre au travail, bien sûr, en émettant sur toutes les bandes ondes courtes permises aux radioamateurs et afin de montrer, de dire aux gens, voilà, nous émettons avec un indicatif spécial, Zulu 38 Charlie Echo, en raison donc du 20e anniversaire de l'admission de votre République au sein du Conseil de l'Europe, ce qui pour nous a été un très grand plaisir et une très grande joie. Nakon toga smo uspjeli da svu tehniku postavimo i konačno startujemo sa uspostavljanjem veza sa pozivnim znakom Z38CE sa radiomaterima širom svijeta, što nam čini veliko zadovoljstvo. Ensuite, nous avons eu le plaisir d'être reçus par monsieur le maire de Gevgelija, naturellement, qui nous a parlé des nombreux problèmes inhérents aux réfugiés et inhérents à la municipalité. Bien sûr, c'est un grand problème qui intéresse toute l'Europe actuellement. Et malheureusement, comme je l'ai dit, la solidarité doit jouer dans les deux sens, aussi bien pour les réfugiés que pour les municipalités qui accueillent ces réfugiés afin qu'ils puissent les accueillir le mieux possible. Donc beaucoup de difficultés. Nous, ce qui nous intéresse, radioamateurs, c'est le plan humanitaire de la chose, humanitaire et social, et c'est notre principale activité
avec naturellement les catastrophes qui se produisent à droite à gauche, où les radioamateurs sont toujours présents. Lorsqu'un besoin humanitaire se fait sentir, on est toujours là. C'est trop long. Скаратено. Que je répète? Non, il faut, Bah, ils peuvent il couper, faut, hein. il faut s'arrêter un peu. Oui, bah, je vais recommencer Euh, et puis ils vont couper à ce moment-là, hein, tu lui dis. oui, tu t'arrêtes après quelques phrases parce que si j'arrive pas, désolé, я се извиняю. Oui, nous avons ensuite, par la suite, été reçus par monsieur le maire de Jevgelidja, qui nous a fait part des problèmes de sa ville par rapport aux problèmes des réfugiés. Bili smo zatim primljeni kod gradonačelnika grada Đevđelije koji nas je upoznao sa trenutnim problemima migranata i izbjeglica u gradu. Ce qui nous intéresse, nous les radioamateurs, c'est surtout le cadre de l'humanisme et puis de tout ce qui est humanitaire, étant donné que ça nous touche quand même de près, les radioamateurs étant souvent impliqués dans les catastrophes écologiques, les tremblements de terre et ainsi de suite. Et ça, c'est notre première chose à faire valoir et à essayer d'aider les populations. Ono što nas kao radioamatere dotiče, to je znači na humanitarnom principu, pošto smo i do sada bili često angažovani u sličnim humanitarnim katastrofama, kao i prirodnim katastrofama poput zemljotresa, poplava i tako dalje. Voilà, ensuite des choses plus agréables, nous avons fait des repas en commun que nous avons bien, bien aimé ensemble. On était ensemble, c'était parfait, une convivialité exemplaire et c'est tout ce qui compte, hein. Nous les radioamateurs, on est apolitique, il n'y a pas de religion, tout le monde est. Nous la première race, c'est la race humaine. Et puis on peut discuter avec n'importe quel pays, n'importe quel. On fait abstraction de la religion et de tout ce qui est autour et de la politique. Et je crois que ça, c'est une bonne chose à méditer pour beaucoup de monde. Pored oficijalnog programa imali smo priliku za jedno ugodno i fino druženje sa domaćim radioamaterima na kojem smo izmijenili iskustva i učvrstili naše prijateljske veze. Кои се идните настани активности кои што ќе ги има во иднина и во кои што ќе бидат вклучени радиоаматерите од Македонија? I se razumije. Ne baš. Koji su budući nastani, odnosno Planovi. manifestacije, planovi koji će... Dans l'avenir, quels sont vos plans dans l'avenir de l'activité? Dans l'avenir, déjà l'année prochaine, ce sera le 30e anniversaire du Radio Club du Conseil de l'Europe. Iduće godine, znači 30 godina Conseil de l'Europe, du Radio Club du Conseil de l'Europe. Našeg radio kluba pri Vijeću Savjetu Evrope, znači 30. godišnjica. Et puis nous espérons à ce moment-là accueillir Zvonko, Zlatko afin d'effectuer une émission chez nous. Jedan od tih planova je znači da pozovemo naše prijateljske amatere iz Makedonije da nam se pridruže u obilježavanju tog jubileja tako što ćemo aktivirati našu radiostanicu sa tim pozivnim znakom. Et conforter nos échanges peut-être par la mise en place d'un jumelage entre nos deux radioclubs et nos deux associations. I moguće da ćemo uspostaviti znači neku prijateljsku vezu kao ono znate gradovi kad su zbratimljeni u tom smislu tako nešto, da. Voilà, merci beaucoup. Oda? Makedoniju sam drugi put, mada sam proveo samo kratko vrijeme prvi put i to je bilo prije 10 godina, možda i više. Како го доживувате престојот од ова една недела дружење со македонските радиоаматери? Pa onako kako sam ja i očekivao, a to je znači sve najbolje pohvale, jer sam rodom iz Bosne, tako da se vrlo lako razumijemo, jako su prijateljski ljudi ovdje. Можете ли кажете денес што се случува тука? Šta se dešava? Да. Momentalno, evo сега. Momentalno mi radimo radio veze na raznim
frekvencijama, znači na raznim mjestima na kojima možemo da uspostavimo što više različitih zemalja u svijetu. U cilju promovisanja ovog jubileja 20 godina od prijema Makedonije u Vijeće Evrope.